Ромаци победува во првиот круг. Почитувани сограѓани, драги наши пријатели, поддржувачи, почитуван министер Венко Филипче, почитуван директор на СМ Васко Ковачевски, овој собир денеска има едно име. Новаци победува, победува број 12. Победува вашиот градоначалник Любе Кузмановски, победува советничката листа предводена од Наум Чесмилевски. Драги наши, јас сум вашиот градоначалник, вашата подкрепа во изминатите 4 години. Јас сум вашиот сосед, пријател, роднина, вашиот побратим, јас сум еден од вас. Општина Новаци е наш заеднички дом, место кое сакаме со гордост да го оставиме на едните генерации како дом за почит. Новаци е место каде што секој од нас дал посебен придонес за да го изградиме и направиме модерно и урбано. Историјата и вредностите не ги оставиле по старите, но и аманетот, сега и денес, да ја напредиме нашата општина, да ја издигнеме на секој можен план за и нашите поколенија со почит да гледаат кон нас. Не знам дали можам јас нешто да ви кажам повеќе за Любе и дали јас го знам подобро од сите вас. Јас верувам дека вие многу добро знаете каков е Любе човек, каков се покажа како градоначалник, но дозволете да споменам и да кажам како јас го доживувам. Прво, како отворен човек, како човек кој што е спремен да се справи со било кој проблем, човек кој што е секогаш отворен да ги слушне граѓаните и да излезе во пресред, да им помогне да ги најде решенијата на проблемите со кои што се соочуваат. И дозволете да споменам дека ретко има ден или недела Љубе да не се јави. За било која потреба, за било кој од своите сограѓани, за да им помогне без разлика дали станува збор за проблеми во дело на здравството или во било која институција, и со тоа покажал и докажал дека се бори за сите граѓани, дека се бори за Новаци, дека се бори за подобри проекти во Новаци, и дека и со централната власт, и со сите институции и министерства, секојаш инсистира тука да дојат инвестиции, тука да се инвестира, тука да се прават проекти во интерес на граѓаните. И поради се до тоа, јас знам и верувам дека Љубе ќе биде повторно избран за градоначалник.